Шефот на македонската дипломатија Бујар Османи им се обрати на пратениците во Европскиот парламент во рамките на дебатата за резолуцијата на Европарламентот за Северна Македонија. Членовите на Комитетот за надворешни работи во Европарламентот го прашуваа министерот Османи за тоа како Северна Македонија ги спроведува реформите поврзани со Европската Унија, за подобрувањето на меѓусоседските односи, домашните реформи и за надворешната политика. How do you see this roadmap? Како го замислувате тој патогас? Тоа е многу интересна идеја. Како можеме да ја ставиме во рамка и кои се главните точки на овој патокас? Внимателно ги прочитав вашите интервенции. Мораме да ја вратиме довербата во договорот за пријателство, довербата во процесот. My support to North Macedonia is out of the question. По сите напори во текот на годинава, разочараноста за процесот на проширување е уште поголема. Ги охрабруваме двете страни да продолжат со диалог. Of course, there cannot be no debate on the identity attribute. Секако, не може да се дебатира за идентитетските прашања. Ако постои некаков напредок изминатиот период, тоа е дека Бугарија се изјасни дека нема да се разговара за прашањето за идентитетот. Предходно европратениците дебатираа за нацрт годишниот извештај за Северна Македонија во кој известувачот за Македонија, бугарскиот европратеник Илхан Кючук, ја поздрави јасната стратегиска насока и посветеност на земјава кон евроинтеграциите. Тој на Комисијата за надворешни работи во Европскиот парламент изјави дека очекува напредок во разговорите меѓу Скопје и Софија. Се надевам дека Софија и Република Северна Македонија ќе направат напори за изнаоѓање решение за спорот. Верувам дека ќе имаат конструктивни разговори што поскоро. Двете земји успешно копредседаваа со Берлинскиот процес. Извештајот ги повикува властите во Скопје да работат на натамошно зајакнување на демократскиот процес, владеење на правото и борбата против корупцијата. Исто така се поздравува консензуалниот ангажман на главните политички сили во земјата, кој овозможи да се донесе клучното законодавство и го олесни непречениот изборен процес во јули.